тука сме уште еднаш да го креваме гласот за вистината и правдата. Всушност денеска ги повикуваме сите правосудни органи за да конечно ги запрат сите монтирани процеси и затворениците од овие процеси да се прогласат за невини и да се обештетат. Како и осудените од случајот Сопот и Монструм, за кој веќе целокупната јавност знае дека се монтирани случаи, но обвинетите се уште се влечат по судовите, ние денеска сме тука за да го креваме гласот и за монтираниот случај Алфи. Како што се дознава веќе, вистинскиот убиец во овој случај се уште не е пронајден, но Реџаил Керими од Опаје Липково лежи во затвор со доживотна робија, потполно без вина и осуден без ниту еден аргумент и во незаконита постапка. Имајќи предвид дека последниве денови по медиумите се објави еден видеоматеријал каде јасно се гледа дека судскиот процес не кореспондира воопшто со фактичката состојба регистрирана од камерите. Движењето Беса бара од правосудните органи повторно судење за овој монтиран случај со цел правдата да дојде на своје место. Истовремено бараме од јавниот обвинител да не постапува како неговиот претходник во однос на монтираните случаи процеси против албанците, туку да одговори на адвокатот на обвинетиот и да побара од Врховниот суд да се брани законитоста против дотичната судска одлука. Тука потенцираме дека како во минатото, кога не сме били неми во однос на неправдите, Движењето Беса нема да престане и ниту сега, ниту во иднина, барајќи правда секаде каде што таа се гази. Затоа во случајот со Реџаил Керими ние нема да застанеме и нема да останеме неми се додека правдата не се задоволи.